stvar, vidite, ima koji su ministrstva zona, koji su ministri, koji su direktori, ja bih uvjerio da je tam više, i je istina kao što oni se pišu, ne se pišu. Dobite li ponuda za vezom na? Sigurno što imamo oficijalno, ako bi bilo to, to je ne kažem. A ne oficijalno, vi imaš nešto ti mi kažem, da te idu, nešto ne. Знаете, иницирано од Алијанса за Албанците. За Тетовскиот универзитет вчера имавме за корупција и за непотизам, повторно беше од Алијанса за Албанците. Така да, ние ќе продолжиме со истите критики, без разлика дали ќе бидеме делот на владата или надвор од владата. Со ти Таравари, Европски закон, то, што у нас в Албанците целу ден не беше доживаш и понатаму ќе продолжи да ги продолжи, се соцелени за добро на граѓаните на починство.